За 15-тина дена се очекува да завршат тендерите за сеча, дотур и транспорт на огревно дрво за експлоатација на шумите од ревирот со кој стопанисува подружницата Осогово. На тој начин се очекува на време да започне реализацијата на планот за снабдување со огрев и техничка дрвна маса на граѓаните и на индустриските капацитети за оваа година. За таа цел, во овој период се работи на поквалитетна организираност во сите сегменти на експлоатацијата на шумите, за граѓаните на време да го добијат огревното дрво и да го подготват за наредната грејна сезона. Во подружницата Осогово на Македонски шуми велат дека за оваа година се планира обезбедување на над 20.000 метри просторни огревно дрво, пред се од бука и помал дел од даб. При тоа ќе се настојува испораката да заврши до крајот на летото, до кој рок ќе бидат потпишани договорите со купувачите. Покрај тоа, се планира да се изврши сеча и дотур на околу 5.000 метри просторни техничка дрвна маса, наменета за пиланите и другите индустриски капацитети. За сега нема најава за промена на цената на огревното дрво преку подружниците на Македонски шуми, што значи дека ќе се движи од 2550 до 2650 денари за просторен метар, во зависност дали е бука или даб. Кај приватните трговци, дрвната маса за огрев се продава по околу 3.000 денари за метар просторен.